Ајде, навали, народе! 2 кила компир за едно јајце! Се дигнаа на нозе компиропроизводителите од Малешевијата. Компирот, кој е бренд на овој регион, им остана по подрумите, а во државава се увезуваат компири од Австрија и Полска, додека домашниот бренд остана неоткупен, обвинуваат производителите. Во Беровско Русиново се собраа стотина производители кои бараат од владата помош за да се продаде нивното производство, кое ако не се продаде, ќе треба да се фрли. И тоа го садиме по планината 15 километра, не сме вработени и си остануваме, немаме пари ни за струја, ни за вода, ни за леб. Се направи калкулација, цена на чинење на компиро, колку чини према семе, ѓубре, нафта и се, и така да се продава. Ресто да се надокнади од државата. Поради оваа мат позиција, компиропроизводителите велат дека годинава нивите ќе им останат празни. Подмалешевски компир, секаде можете да видите дека се подмалешевски компир продава. Низ цела Македонија, и Охрид, и Скопје, и Струга, и каде да идеш, се е малешевски компир. Земјоделците добија поддршка и од градоначалникот на Берово. Заедно ќе бараат пласман на компирите и помош од државата, но и потсетија на кампањата „Купувајте македонски производи“. Се луѓе кои егзистираат исклучиво од земјоделието. Јас мислам дека како градоначалник ќе се обратам до Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство, за да заедно со министерот и заменик министерот изнајдеме решение. Во Малешевијата над 2000 тони со компири останаа по подрумите, откупени се едвај 10% од вкупното производство, и тоа по минимална цена од 10 денари за килограм.